Стотици пластични шишиња, 8 работни часови и десетици контейнери за 260 денари дневница. Семран има 13 години, а собира отпад од кога памети за себе. Камерата улови неговата физичка подготвеност да досегне по секој шише кој му е потребно, за да ја наполни корпат. Малиот Семран припаѓа на неформалните собирачи на отпад. Ги има стотици само во Скопје и до 5000 из целата држава. 9 или 10 000 до 12 000, тоа значи... Колку отпад треба ти да собереш за тие 12 000? Па, например, зависи шо, ако е железо, значи, најмалце околу 5 дена, 6 дена. Најмалце. Во килограми? Па, околу... Ока, значи, околу 6-7 тона. На Семран му е потребна пластик, на Северджан метал. Единствената селекција се прави во самите контейнери, токму од овие луѓе. За нив се знае малку, половина немаат дом, а секој десети нема тоалет. 80% од нив се малолет, државата ги нарече неформални собирачи на отпад, а невладините истражија дека новија луѓе како единствени селектирачи на отпадот, низ раци им поминуваат 22.000 тони отпад секоја година. Неформалните собирачи учествуваат помеѓу 70 и 80% во рециклирањето и селектирањето на отпадот. Тие си незагрозената група која што екзистира од ова. Нажалост, вршенијата кои што се нудат за модернизацијата на депониите и на системите не се планира што со нив и како тие ќе бидат вклучени. Македонија, единствената земја во Европа, во која на исто место се фрла секако вид отпад. Изминатата година секој граѓанин на државата дома создал комунален отпад од скоро 400 килограми или безмалку 800.000 тони цврст отпад, но целиот тој отпад завршил на некоја од депониите, само 0,6% се рециклирале. Ова е едно од одзвоната контейнер каде што граѓаните можат да фрлат стакло. 54 депонии со дозвола од локалните власти и уште 200 диви ја загадуваат почвата, водите и воздухот. Североисточниот Плански регион доби пари од Европската банка за обнова и развој за да исцрта модерна депонија, која ќе собира, селектира и рециклира отпад. Но постои револт од локалното население за негова реализација. Проектот во Обштина Дебарца за југозападниот регион пред две години загуби на успешниот референдум против изградба на регионална депонија. Најголем процент од отпадот се уште не завршува на депонии. Идејата е да има предтретман, значи задолжително да имаме и примарна, воведување на примарна селекција, како што веќе некаде имаме подредени обштини во државата. Скопје, освен што е епицентарот на случувањата, малкумина знаат дека создаве над 300.000 тони отпад, од кој требаше градот да заработува. За Скопското ѓубре пред 7 години се спротивставија три компании. На тендерот од градот победи ФЦЛ Амбиенте, а загубија германската шолци австриската АСА Интернешнл. Тоа беше првиот обид на Македонија за селекција и рециклирање на отпадот. Заврши неуспешно и по 7 години управа во депонијата ниту едно евро вложени средства, сегашната локална самоуправа им се заблагодарува на италијаните, а им дава нова шанса и нови 5 години на германскиот чолц. Сете сме чекале 7 години, овие 2 месеца нека биде последното чекање. На Скопје, организацијата на депонија, односно на современа депонија, три слабака како што функционира полудепонија во современа смисла на зборот, ќе овозможи градот да може да конечно да почне да ги креира комуналните политики, меѓу другото и селекцијата на отпад. Додека Македонија и така на Европската унија, Скопје се надева на систем на управување на отпад како оној во Лјубљана, Словенија, времето работи против нас, велат невладините. Ние утре кога ќе влегуваме во Европска унија, толку сме назад од сите стандарди и најлошото е што инвестициите што сега ги правиме, таа технологија што се планира да се користи за периодот дека ние ќе влеземе, веќе ќе биде толку стара што ние веќе ќе бидеме нема да ги исполнуваме стандардите. 12.000 тони храна годишно завршува на буниште, чекајќи на законски измени за да може да се употреби. Електронскиот отпад засега завршува во откупните центри, бидејќи за секој фрлен уред во контейнер, граѓаните се соочуваат со 50 евра комунална казна. Но тие не стравуваат да исфрлат стар душе крај киот на реката Вардар. Освен што шират реа, дивите депонии засега и постојано горат.